24 мај 1998 година ќе биде запишан како ден на фудбалот, ден за историја. Денеска на градскиот стадион во Скопје, еве и самите можете да забележите, пред околу 18.000 гледачи во шестото финале на македонскиот фудбалски куп се среќаваат Вардар и Слога Југомагнат. Да спомнам и тоа дека Вардар овој пат го игра четвртото финале во најмасовното фудбалско натпреварување во нашата држава, а Слога Југомагнат по трет пат. Инаку Вардар прв пат во 1993 година. Најнапред да ја чуеме химната на нашата држава. Нека победи фудбалот, еве и самите можете да забележите пораката што ја донесоа фудбалерите на Слога Југомагнат. Навистина денеска тие беа добро организирани, особено признание мора да им се одаде на членовите на управниот одбор на фудбалскиот клуб Слога Југомагнат, на нивниот претседател Рафет Муминовиќ, меѓутоа признание и на членовите на управниот одбор на фудбалскиот клуб Вардар, како и на управниот одбор на Фудбалскиот сојуз на Македонија, кои што во овие изминати десетина дена направија се да се одигра најубавото фудбалско финале во нашата држава. Финалето од Купот на Македонија е вистински настан и празник за сите љубители на фудбалот. А еве денеска, верувам и по ова што можете да го видите, ќе го доживееме во овие наредни 90 минути, кога актерите на самиот натпревар треба да го презентираат своето фудбалско знаење. А сега да се потсетиме кој на денешниот натпревар ќе настапи. Екипата на Слога Југомагнат, која е и домаќин на натпреварот, во својата традиционална боја настапува во следниот состав. На голот е Петар Каргов, во одбраната Сашо Здравевски, Есад Солаковиќ. Во средниот ред Масар Омерагиќ, Фикрет Аломеровиќ, Аден Цупаиќ и во нападот Халим Тодаи, Незмеди Мемеди, Ристо Божинов, Зоран Мисердовски и Сеин Бегановиќ. Тренер на екипата на Слога е Златко Крмпотиќ. Вардар во својата традиционална боја, црно-црвена, на денешниот натпревар во следниот состав. На голот е репрезентативецот Петар Милосевски, во одбраната Горан Јовановски, Златко Тодоровски. И во халф линијата Игор Стојанов, Сашо Јанов, Горан Караџов и во нападот Кире Стериов, Никола Здравевски, Сашо Крсев, Ванче Трајчов и со број 11 Никола Аврамовски. Тренер на екипата на Вардар е Ѓоре Јовановски. Да спомнам дека денешниот натпревар, како и што самите можете да чуете во нашите емисии, ќе го води Сашо Лазаревски од Куманово, а ќе му помагаат Крсто Даниловски од Скопје и Ѓорѓи Сапламаев од Гевгелија. Делегат на натпреварот е Трајче Маџовски од Прилеп. Еве го очекуваме почетокот на шестото финале на македонскиот фудбалски куп. Реков, околу 18.000 симпатизери на фудбалот, не само од Скопје, туку и од целата република, денеска допатува во Скопје, убав сончев ден, теренот подготвен, онака како што и би прилегало да се одигра еден ваков фудбалски натпревар. Начевски, Начевски и 1:0. 1:0. Тоа е Крсте. Еве, измената на Ѓоре Јовановски вроди плод, убав пробив на Начевски по десната страна, радост меѓу Вардаровите симпатизери. Сашо Крстев е стрелец на овој погодок. Еве го забележувате и претседателот на фудбалскиот клуб на Вардар, Мирослав Димитровски, се радува. Погледнете. Убав пробив, само Начевски, Сашо Крстев во празно, 1:0. Но за овај заработи жолт картон. Еве како реагираат симпатизерите на Слога Југомагнат, бараат од своите соиграчи барем да го изедначат резултатот. Дали ќе се во тоа, останува да видиме во овие преостанати 10-12 минути од средата. Убава парада на Каргов, но греши Каргов, пропуштена топка. Повторно таму Рамоски, добар центар шут. Пречка, овој пат пречка и дали ќе има? И 2:0. 2:0, каква грешка беше тоа на целата одбрана. Најпрво изгреши Петар Каргов и еве ја радоста, а радоста во 80-тата минута од натпреварот им ја донесе кој друг, туку Николче Здравевски со број 8. Вардар веќе може да се рече дека е победник на шестото финале. 2:0 со голот на Крстев во 74-тата минута, еве Здравевски во 82-та минута од средбата. Да погледнеме уште еднаш. Најпрвин во пречката биеше Раџов, а овој пат прецизен Николче Здравевски. Е, ова е убавината на фудбалот, кога има вакви погодоци. Некако во шок се играчите на Слога Југомагнат, има некоја надеж во преостанатите 9-10 минути, но сите нивни надежи ги закопа овој гол на Николче Здравевски. Вардар Слога Југомагнат 2:0. А измина 90-та минута, дали е овој момент? Токму така. Крај на шестото финале, Вардар победник. По трет пат Вардар е победник во финалните натпревари. Реков да спомнам уште еднаш. 93-та, Вардар Пелистер 1:0, 94-та, Сирекс Пелистер 4:2 на пенали, 95-та, повторно Вардар Сирекс 2:1, тоа беше втора победа, 96-та, Слога Југомагнат Вардар 0:0, тогаш се радуваа играчите на Слога Југомагнат, победија на пенали со 5:3, 97-ма година се радуваа фудбалерите на Сирекс, се совладаа Слога Југомагнат со 4:1 и еве, забележуваме, 98-ма година, Вардар Слога Југомагнат 2:0, со головите на Крстев во 74-та минута и Здравевски во 82-та минута, Вардар го освојува шестото финале и драгоцениот трофеј на Фудбалскиот сојуз на Македонија, кој што на капитенот на екипата на Вардар Петар Милошевски треба да го врачи претседателот на Фудбалскиот сојуз на Македонија, господинот Љубислав Иванов. Драги гледачи, присуствувавме на една вистинска и убава фудбалска представа. Овој пат со одигрувањето на ова шесто финале и со предавањето на овој драгоцен трофеј во рацете на капитенот Петар Милошевски. Верувам дека еве многу фоторепортери, репортери ги имаше доста на градскиот стадион во Скопје. Еве го, Петар Милошевски, кој што исто така ќе се обрати до сите оние кои што беа присутни на градскиот стадион во Скопје. Да го чуеме. И јас се надевам дека во иднина ќе ни приредувате вакви фудбалски празници. Бидејќи ќе видите тоа. Ви благодарам уште еднаш. Денес победи фудбалот сега. И навистина победи фудбалот. Победи на 24 мај 1998 година. Среќно за екипите на Вардар и Силекс на европската фудбалска сцена. А кој ќе биде третиот и четвртиот, останува да го причекаме подигнувањето на овие две кола од фудбалското првенство на Македонија. Шанси имаат и Слога и Југомагнат, и Македонија, и Победа, но да причекаме. А ова е радоста, радоста на оние кои што и ја заслужија. Драги гледачи, ви благодарам од името на екипата на Чител телевизија.